Сипаницата е една од класичните детски болести и е предизвикана од вирус, велат педиатрите. Тие велат дека оваа година е зголемен бројот на дечиња со варичела. Педиатрите велат дека варичелата не представува никаква опасност за детето, туку треба да се лекува со соодветна терапија. Во последниот месец многу често е појавата на варичелата, сипаниците, и значи, мислам, оваа година е една од годините кога имаме најмногу болни деца од варичела. Тоа воопште не е страшна болест, се лекува сосема нормално. Кај детето се создава, кој еднаш ке заболи, имаме траен имунитет. И единствена терапија при варичелата е третирање на овие пустулите, или како што народно се нарекуваат брункичките, со специјални нели течна пудра и се, и давање на витаминска терапија и седање дома. Друга терапија не е потребна за варичелата. Педиатрите советуваат дечињата кои имаат варичела да седат во домашни услови најмалку од 7 до 10 дена, да не се пренесе сипаницата на друго дете. Па варичелата вака отприлика трае од најзаразна е кога варичелата е заразна пред да избие осипот. Значи, затоа е многу карактеристична. Не знаеме дека детето е болно, а сме били во контакт со тоа дете, бидејќи пред да избие осипот, тогаш детето е најзаразно. Мислам, може најлесно да ја пренесе инфекцијата. Инкубацијата трае некаде, значи, пред да излезе симптомите на детето, ако предходно било во контакт со дете од варичела, трае од 2 до 3 недели, значи од 15 до 21 ден. После избивањето на осипот, обично се качува некоја температура имаме, па се избива осипот, прилика треба 7 до 10 дена детето да биде во домашни услови, за да може целосно да се излекува варичелата, не толку за да тој да пренесе болеста на другите деца, бидејќи веќе не е инфективно, не е заразно, колку што тој да се заштити од други вирусни инфекции, па да што може да ги добие од било кое друго дете, па да се накалемат тие вирусни инфекции, да доведат до некои компликации кои што сигурно не би сакале да ги има ниедно дете. Педиатрите велат дека ова заболување има сезонски карактер и најмногу се јавува во студените месеци, есен, зима или рана пролет. Најдобро е во такви услови детето да биде изолирано од околината, да се внесуваат витамини и многу течности. Пликовите да не се чешаат за да не останат белези на кожата. Доколку се јават некои компликации, педиатрите советуваат детето веднаш да се јави на лекар.